Натпреварот одигран викендов беше последен во рамки на првиот дел од М18 Младинската кошаркарска лига. Куманово Баскет Дино 70 спрема 71. Кошаркарите на Сашко Лазаров во последен момент од средбата дојдоа до освојување на нови бодови, откако на 8 секунди до крајот по асистенција на Нисов, под кошот сам се најде Арсовски и постигна кош при моментен резултат од 70 спрема 69 за домаќините. Победата на Баскет Дино висеше во последните секунди од натпреварот, затоа што во поголемиот дел од средбата Петровски и Јосковски, судиската двојка на овој натпревар, имале неколку спорни одлуки, сметаат од таборот на Баскет Дино. Кошаркарите на Сашко Лазаров во текот на средбата имале предност од 4 до 6 поени, а на полувреме се заминало со резултатот 30 спрема 34. Со учинокот во првиот дел, Баскет Дино е на делба на четвртата позиција, задржувајќи ги шансите за пласман во плейофот. На првото место во моментов е екипата на МЗТ пред Работнички, Водно Санско е третопласиран, а борбата за позицијата која води во разигрувањето за титулата, очигледно Баскет Дино ќе ја води со екипата на ФМП од Скопје. Во моментов е пауза во Младинската М18 кошаркарска лига, натпреварите продолжуваат по еден месец, односно на 22 јануари.